работев 30 години, активно работев 30 години во Министерството, за внатрешни работи, каде што 2000 година сум припадник на посебните полициски единици, све до моето пензионирање до 11 септември 2015 година, каде што нидека немаше додаток на личниот доход од 20%, што ми следува со колективен договор и кој е во службен вестник истакнато. Исто така, од 2008 година добивавме решенија за зголемување на личниот доход од 30%, каде што истото не е остварено. Затоа решив на ова да поведам судски спор. А највише ми падна тешко и криво кога екс-министерката Гордана Јанкуловска, кога беа немирите по автобусите, рече припадниците на Министерството за внатрешни работи да ги користат средствата за јавен превоз, да ги остават своите возила, што повише да се движат униформисани полицајци во превозот за јавен превоз, каде што би се намалило насилството, каде би се намалиле меѓуетничките тензии. Тоа исто ние доста голем број на полицајци, униформисани полицајци го прифативме, а воедно добивме наредба од тогашниот, односно сегашниот директор за Бирото за јавна безбедност, писмена наредба која мораше да ја подпишеме дека мораме во превозот да вадиме билет. Во самиот билет дали сме биле на должност или не на должност во униформа да вадиме автобуски билет, при што исто тука и од страна на превозот сме доста оштетени. И затоа решивме да поведеме судска постапка за овие прашања.